Тешко, да. Не смее да се дозволи на противникот да се приближи, одново да биде неизвестно во завршницата. Самарџиски сега во игра. Има лична грешка врз него. Одлично проигран во рекетот. Од Врвица Стефанов, гледате, дури тројца успеа да измести од баланс. Претходно Гечевски направи пет лични, Самарџиски до сега три фаули, ниту еден поен, меѓутоа малку играше на овој натпревар. Ево првиот поен за највисокиот поединец во македонската репрезентација. До сега 5,3 поени во просек. Нешто под пет скока. Останува на еден поен. 77-70 на Македонија. Последни 3 минути. Бержин за три, постигна една во првото полувреме, сега Илиевски не му дозволи да дојде до нов напад. Мејси во рекетот против Јаниченовс. И стигна и Бержински, Петрик да го блокира. Очекуваше лична грешка Мејси. Јаниченовс сам за три. Непрецизен. Мејси, Петрик овој пат не беше внимателен. 2,5 минути до крајот. Мислам дека и самиот заглави претходно им дозволи на двајцата центри на противникот да дојдат до него, Џеремија Мејси. Ристе Стефанов, сам за три. Нема поени. Убаво ќе беше, 80-70, пак останува седум разлика. Валтерс. Кунц, али беше надвор. Јаниченовс постигнува тројка. Уште еден сомнителен момент во корист на летонците, 17 поен за Јаниченовс. Си ја остварува својата задача. Втор, според учинокот, во секој од натпреварите до сега. Три тројки. Втор зад Једрич. 77-73. Нема потреба да се брза. Мејси, офанзивен скок, но непрецизен. Једрич уште еднаш најснаодлив, а Бержин се фаулира од Мејси. Не знам зошто форсираа нашите кошаркари, имаше 10 секунди до истекот на нападот, има четири предност, минута и 37 до крајот и одново некако ја губат главата, условно речено,